вечер. От Вашингтонова е гласот на Америка, на македонски. Јас сум Јулија Велковска. Илјадници граѓани на Косово денеска се собраа во Приштина да му посакаат добре дојден американскиот подпредседател Џо Бајден. Ова е неговата последна станица од балканската турнеја. Бајден во Приштина имаше средби со косовскиот председател Фатмир Сејдију и премиерот Хашим Тачи, а се обрати и во косовскиот парламент. Косовските власти го одликуваа Бајден со косовскиот златен медал на слободата. Во еднодневната посета е вклучена и средба со американските сили кои учествуваат во мировната мисија на НАТО. Ова е прва посета на виш американски представник на Косово откако поранешната српска покрајина прогласи независност минатата година. Во средата во Белград Бајден на Србија и понуди, како што рече самиот, цврсти нови односи со САД. Американскиот подпредседател рече дека Вашингтон не очекува Србија да го признае Косово како предуслов за американската подршка за членство на Србија во Европската унија. Српскиот председател Борис Тадич го повтори српското цврсто противење на независноста на Косово, но исто така каже дека владата во Белград посакува најдобри можни односи со Вашингтон. Првата станица на Бајден на турнејата беше Босна и Херцеговина. Американскиот државен секретар Хилари Клинтон на распит во Сенатот истакна дека доколку Иран дојде до нуклеарно оружје, ќе ја поттикне трката во вооружувањето на Блискиот исток и пошироко. Според Клинтон, можноста Иран нуклеарно да се вооружи создала еден вид на сојуз меѓу Израел и многу арапски држави. Иранскиот тест на проектил во средата само ја зголеми загриженоста. Виш американски представник коментираше дека се работи за чекор во погрешна насока. Проектилот наводно може да досегне до Израел, југоисточна Европа и американските бази на Блискиот исток. Владата на председателот Барак Обама се надева дека ќе го убеди Иран дека нуклеарниот капацитет само ќе ја загрози неговата безбедност, подвлече американската државна секретарка на распит во средата во Сенатот. A nuclear armed Iran with a deliverable... Нуклеарно вооружен Иран ќе предизвика трка во вооружување на Блискиот исток и пошироко. Тоа нема да биде во интерес на иранската безбедност и веруваме дека нашето тврдење е солидно. Клинтон се надева дека заедничкиот израелски и арапски интерес против нуклеарен Иран ќе доведе не само до дипломатија со Техеран, туку и до решение на израелско-палестинскиот конфликт. Иран ќе одржи председателски избори наредниот месец. Се очекува САД да покрена дипломатска иницијатива веднаш по нив. Без оглед на тоа, Обама минатата недела кажа дека доколку дипломатскиот обид не даде плод до крајот на годината, САД ќе побараат построги санкции против Иран. Ал-Каида активно планира да ги нападне САД, каже американскиот председател Барак Обама во говор во Вашингтон за својата политика на национална безбедност, подвлекувајќи дека неговата најважна одговорност е безбедноста на американците. Меѓу мерките за кои каже дека некои веќе биле преземени, тој го наведе обезбедувањето необходни средства за борба против екстремистите во Афганистан и Пакистан и запирањето на ширењето на нуклеарно оружје, како и обновената дипломатска улога на САД. Говорот уследи еден ден откако Сенатот го отфрли неговото барање за 80 милиони долари за затворање на притворниот центар за осумничени терористи Гвантанамо на Куба. Демократските сенатори, со партијци на Обама, кои гласа против, рекоа дека тој не кажал каде планира да ги смести притворениците. Властите во Њујорк уапсија 4 лица, 3 американски државјани и еден со потекло од Хаитите за наводен заговор за бомбашки напад врз синагога во овој град. Тие се уапсени по едногодишна операција на полицијата, откако според обвинителите побарале да купат пластичен експлозив од таен агент на Федералното истражно биро. Лицата се обвинети и за обид да купат проектили земја воздух за да извршат напад врз база на воздухопловната национална гарда во Њујорк. Доколку бидат осудени, можно е да добијат доживотна казна затвор. Орландо Меджик ги победија Кливленд Кавалиер со 107-106 во првиот натпревар од серијата најдобар во 7 во финалето на Источната конференција на NBA. Центарот на Орландо Двајт Хауард забележа 30 поени и 13 скока. Леброн Джеймс од Кавалиерс постигна личен рекорд во плейоф над преварите со 49 поени, но тоа не беше доволно за победа. Вечер во финалето на Западната конференција играат Лейкерс и Нагетс. Лос Анджелес води со 1-0. Неверојатен број од 100 милиони луѓе синоќа гласаа во финалето на популярната ТВ-емисија «Американски идол».
Крис Ален, скромното момче, што веќе го доби прикарот дека наликува на секое друго од соседството, победи пред фаворизираниот Адам Ламберт во надпреварот за најдобар пејачки талент. Нью Хемшир донесе закон со кој се дозволува склучувањето на истополови бракови, откако гувернерот на оваа сојузна држава ќе го подпише, тоа ќе стане шестата држава во САД која има ваква регулатива. Сепак мислењата по ова прашање и натаму се поделени. Граѓаните гласаа против истополови бракови на референдум во Калифорнија уште во неколку други држави минатата година, но поборниците за вакви бракови триумфираа во Ајова, Вермонт и Мејн. Наскоро ќе им се придружи Нью Хемшир. Месецов и градското собрание на Вашингтон донесе одлука да ги призне истополовите бракови склучени во други сојузни држави. Дејвид Катања е член на Советот. Тој вели дека потегот е чекор кон дозволување на бракови на лица од ист пол. Should we and I expect we will go forward with full marriage equality. Очекувам да продолжиме во тој правец. Не се плашам од референдум. Мислам дека мнозинството граѓани ќе ја поддржат еднаквоста на бракот. Американците се поделени по прашањето. Во повеќе од 40 држави засег има забрана за истополови бракови. Некои дозволуваат граѓанска унија, што е правна институција, но не полноправен брак. Три сојузни држави отидоа подалеку. Законот во Нью Хемшир се очекува наскоро да стапи во сила. Во Нью Йорк и Роуд Айланд се уште се дебатира по прашањето. Критичарите на истополовите бракови потрошија милиони долари за кампања, докажувајќи дека бракот е заедница меѓу маж и жена. Тим Геглин од Фокус на семејството, организација што промовира социјални и политички прашања, вели дека го знае ставот на мнозинството. When the people are asked, the people say we want traditional marriage, but in too many. Луѓето воглавно на прашањето одговараат дека се за традиционалните бракови, но судовите понекогаш донесуваат одлука што не е на иста линија со американскиот народ. Катања од друга страна вели дека истополовите бракови не се универзално прифатени, но дека идните генерации ќе гледаат поинаку на прашањето. Битката продолжува, а поборниците на двете становишта го насочуваат вниманието на државите кои се уште не се изјасниле. И пред да се одјавиме, ова се резултатите на нашата последна анкета на прашањето дали македонската влада чини доволно за олеснување на последиците од глобалната економска криза. 39% од вас одговоривте позитивно, 46% негативно, 8% сметате дека таа тоа го прави делумно, а 7% одговоривте со не знам. За неновите содржини и за нашето најново прашање ве покануваме да подете на нашата веб страница glasnaamerika.com. Ова беше се за денеска, го гледавте гласот на Америка на македонски јазик. Јас сум Јулија Велковска. Ви благодарам на вниманието и гледајте ни утре.